Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип обезбеди донација од 30 корпи за отпадоци и еден контејнер, наменети за јавното претпријатие Плачковица, а со цел подобрување на комуналните услуги во девет подрачни училишта во општина Карбинци. Оваа донација е овозможена со поддршка на Олаф Палме центарот и Шведската агенција за меѓународна соработка. Овие активности се случуваат во рамките на проектот „Граѓаните одлучуваат“, во чие што рамки минатата година имавме граѓански форуми, каде што граѓаните дискутираа за годишната програма на јавното претпријатие за 2019 година и ги одредуваа нивните приоритети. Со овие, да кажеме, садове за собирање на комунален смет и за селекција, ќе ги поттикнеме најмладите да уште од најмала возраст почнат да размислуваат во делот, уште во самото одлагање на овој комунален смет, да се врши селекција на самиот комунален смет. Да искажам голема благодарност до Фондацијата за развој на локалните заедници, кој што во целост инвестицијата е покриена од нивна страна.